Сакаш да станеш стипендист и да студираш новинарство и односи со јавноста? Или сакаш да добиеш лаптоп, камера и фотоапарат? Конкурс „Изрази се преку медиумите“ на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста. Свесни сме дека денес живееме во едно современо општество во кое медиумската писменост постепено го доживува својот зенит, овозможувајќи им на учениците меѓу себе да комуницираат, стекнуваат способности и аналитички да ги восприемаат информациите. Сметам дека медиумите преку овие конкурси им придонесуваат на средношколците слободно изразување во вид на фотографија, текст и видео. Со ова тие ги покажуваат своите знаења, вештини, способности, идеи, мислења. На тој начин, учениците го искажуваат своето размислување, креативно мислење, креативниот начин на пишување и не само тоа, туку го искажуваат и својот критички став во врска со проблемите кои ги окупираат. Ни овозможува нас учениците како индивидуи, нас учениците како млади личности, да го презентираме она кое што ние го правиме надвор од училиште и во училиштето и секако она со кое што можеме да се пофалиме, можеме да го презентираме токму преку овие конкурси. Стани стипендист на Алфа ТВ, Канал 77, Медиа Принт Македонија, Мекен Ериксон, Апра Портер Новели и Нова Македонија. Јас сум Ѓорѓе Камов, стипендист на Алфа Телевизија. Стипендијата ја добив на конкурсот „Изрази се преку медиумите“. Тоа ми овозможува да одам на пракса додека студирам, но и да го продолжам мојот професионален ангажман по завршувањето на студиите. Јас сум Ивана, стипендист на Клуб ФМ радио. Јас сум Вања, стипендистка на Канал 77. Секој ден носи нова приказна. Слушнете ја и замислете ја со помош на радиската магија. Приказните од животот научивме професионално да ви ги раскажуваме преку студиската програма и преку стажирањето токму во овие радија. Ваква младинска иницијатива е од огромна важност, бидејќи освен тоа што тие придонесуваат за доброто на општеството, си помагаат и самите себе си со тоа што добиваат бенефиции од ова, како на пример што им се развива нивната граѓанска свест, одговорноста, како и добиваат вештини кои што можат да ги користат понатаму во образованието или во било која кариера да одберат. Сето тоа придонесува за нивниот личен развој, им овозможува полесно да се определат што понатаму во животот. Се со единствена цел да ја изградат својата личност. Поддржано од Министерството за образование и наука. Средношколците се информираат на vs.edu.mk.